Здраво, драги наши, во вечерашниот Македониум ќе разговараме на тема музика. Една убава тема која секогаш нели асоцира на убаво расположение, на убави вибрации и на нешто што треба да не расположи. Меѓутоа, музиката има и некои аспекти за кои што многу малку знаеме. Затоа вечерва го поканивме во нашето студио почитуваниот доктор Томислав Таневски, доцент на Универзитетот за аудиовизуелни уметности и музикотерапевт. Добро вечер, доктора, и добро дојдовте во Македонија. Добро вечер. Драго ми е што дојдов во вашата емисија и во една вашата телевизија. Ги поздравувам гледачите. Се надевам дека ќе поминеме интересно време за дружење. Секогаш е интересно времето кога може да се научи нешто ново, особено на тема на која што мислиме дека се знаеме, како што е музиката. Да. Она што лаички вака може да се наметне како тема за почетокот, она што повеќето од нашите гледачи го перцепираат дека е така, дека е музиката нешто што треба да не расположи, дека има различни видови музика кои што сакаме да се ги слушаме во различни наши расположенија или состојби. Понекогаш сакаме меланхолична музика ако сме така расположени, понекогаш музиката знае да не дигне, меѓутоа и да не спушти. Музикотерапијата, како една научна дисциплина, е многу малку позната. И ми се чини дека сте ви единствениот во Македонија, кој што малко стручно... по-широко. Кој што и по-широко, ке ви кажете, кој што стручно и пристапува на таа дисциплина. Што е всушност музикотерапијата? Да почнам со тоа што музикотерапијата ке нас, на наши простори, е понова нешто, за нешто што е нејасно, уште непознато и така натаму. Меѓутоа, таа на светски и европски рамки е познато уште пред 70-80 години. Е поставена на едно научно ниво. Од друга страна, кога рековте, музиката е нешто што ке нас во секој човек го има, нели? Секој човек од нас ја носи музиката во себе, во своето битие. Да. И нормално е дека е таа примарна на некој начин за едноставното однесување на човекот во средината и во околината во која живе. Кога ќе се каже зборот музикотерапија, веднаш се мисли она вториот дел од поемот музикотерапија, терапијата, веднаш се мисли за некакво посебно лечење, нели терапија се зборува и се како може со музика вообичаено се прашува човек да се излечи од нешто и така натаму. Меѓутоа, сакам да кажам дека точно музиката делува врз секој организам, онака како што е треба да делува во рамките на она што го поставила професионалниот музикотерапевт. Значи, затоа што кажав, музиката и вие претходно напомнавте, е нешто што најубавото. Ни се случува едноставно, ние сме родени со музика, секој и додека сме во фетусо што се вели, сме со музика. Така. Затоа што и мајката, нели, слуша музика и ја прима музиката уште во утробата и така натам. Меѓутоа, да разјаснам една работа дека музикотерапијата како некој вид на наука, уште од некој античко време постоела. И Платон, и Аристотел, и уште многу други научници, да кажеме, од тој филозофи, од тој период, јасно кажувале дека, како што рекол Платон, ако за телото му е, на телото му е потребен спортот, гимнастиката, на душата ѝ е потребна музиката. Значи, музиката од тој аспект многу може да помогне во решавање на многу одредени проблеми што може да се јават во човечкиот организам. Но тоа не значи дека е тоа буквално лечење на некој начин. Еве ќе објаснам што значи терапија на кратко со една реченица во музикотерапијата и што значи терапија од медицински аспект. Значи, терапија од медицински аспект е враќање на организмот, доколку се разболе, нели? Враќање на организмот во првобитната состојба, во наа пред да се разболе.
Значи здрава. И затоа се користат одредени медикаменти и така натаму и така натаму. Додека во музикотерапијата, терапија е по веќе личност со која се вршат сеанси, се прават музикотерапевски работилница, да кажам, на некој вид. Значи, сеанса е тоа. Го враќаме, ја враќаме состојбата на не ја враќаме како во медицината, во првобитната состојба, значи кога бил здрав, туку работиме да задржи една добра состојба за да не се влошува. Значи, држиме на едно поинакво ниво на терапија е тоа. И, например, ако некој е хронично болен, постојано, ја вообичајано ќе зборувам сега за децата по младата возраст, затоа што со нив и најмногу сум работал, нели? Хронично е заболен, лежи во болница месец-два дена заради проблемот што го има и прима соодветни медикаментски терапии во болницата. И тоа е под неговата ум, неговата духовна состојба е подеден стрес. Тој стрес треба да се намали. Штом се намали тој стрес, автоматски ќе се намалат и оние сите седативи што треба да ги прима за намалување на тој страв што ќе биде утре со мене, како ќе биде утре со мене. И тука музиката може да помогне да делува, да таа една таква состојба психолошка, психичка состојба да се подобри. И штом се подобри, автоматски, значи, делува врз организмот. И сега, за дефиниции не сакам да зборувам што е музикотерапија како дефиниција, затоа што има многу асоциации светски. Па, секој си, објасните. Да, секоја асоциација си кажува своја некоја дефиниција става, меѓутоа у основа е тоа, подобрувањето на комуникацијата, на емотивниот живот на човекот, на духовниот живот на човекот и така натаму. Кога велиме звукот е основно средство за комуникација и воспоставување на комуникација меѓу луѓето. Мене ми паѓа на памет една реченица која и друг пат ја употребувам многу често, кога сакам да кажам нешто за музиката. Таа реченица вели, таму каде што завршуваат зборовите, почнува музиката. Звукот како средство за комуникација е исто така, веројатно, предмет на анализа на луѓето како вас. Кои звуци, како делуваат на другиот, без разлика дали станува збор за дете или за возрастен. Тоа вака од страна гледано би можело да се протолкува во секој дневието, да ме внимавај со каква интонација ми кажуваш нешто, нели? Или ние кога се обраќаме кон малите деца, интонацијата значи дали ги прекоруваме или ги галиме со збор или сакаме да им кажеме нешто убаво. Значи, од таму тренувајќи, како се тоа од научен аспект и вашата компетенција може да се примени во тие терапевски цели, би рекла? Thank you.
Звукот е една работа, а веќе музиката како музика е сосема нешто друго. Затоа што, кога се каже музика, се мисли веднаш на некои композиции, нели? Да. Создадени дела, каде што имаат некои свои правила, музички правила. И едноставно, можеме да кажеме сега што е постаро. Дали е говорот оно што кажавте, нели, кај што завршува говорот, тука продолжува музиката, нели? Или е па музиката? Од времето, уште. Да. Меѓутоа, можам само да кажам дека музиката е најдобриот начин, тоа представува една невербална комуникација. И ако некој пат, како што рековте, говорот застис преку зборови, не можеме да се разбереме со одредени луѓе заради да кажат својата проблематика што треба да кажат, тогаш се преминува на музикотерапијата. Така. Зашто таа е најдобрата форма, најдобрите методи се тамо за невербалната комуникација. Има повеќе варианти на музикотерапија за подобрување на таквите вештини за комуницирање, односно невербална комуникација, тоа е активната музикотерапија и пасивната музикотерапија. Активната музикотерапија е каде што и со тие што се третираат, со кога се прават сеансите, дал се деца и возрастни, не е битно, со нив, значи тие се едноставно активно учествуваат во создавањето на музика. Да. Не само да примат, него и да создаваат музиката. Создаваат во улога на композитори. Во улога има повеќе тука техники и музички искуства преку кои се афирмира и самата личност и се работи за да се надмине одреден проблем и да се решат некои задачи што се поставени пред самиот, да не речем пациент што се третира. Тоа е како што е пење, свирење на инструмент, компонирање и така натаму. Меѓутоа, тоа е активната музикотерапија. Пасивната музикотерапија највеќе употребуваат психијатрите. Тоа е она што велеме, слушање на музика. Значи се разликува слушањето на музика во активната музикотерапија од слушањето на музика во пасивната музикотерапија, каде што примарни се психијатрите, меѓутоа се во тим со музикотерапевтите. Тамо има еден метод на водечки лик што се создава, затоа што нема доволна комуникација со пациентот или тој па не може да се изјасни како и мора да му се направи една внатрешна илустрација преку одредена музичка форма или музички стил, да кажем, или мотив некој мал музички, за да може психијатрот да го да ги поставува своите прашања и барања за преку тој лик создаден, за да може да го добие одговор. Меѓутоа, тука музиката, значи, помага во на позадински, што велиме, слушање на музика. Ние вообичаено, во нашето секојдневнје, велиме, јас си пуштам музика, за да си се релаксирам, за да си подобрам, малку депресивен сум сега, па ајде, ке си пуштам малку музика, се расположам. Меѓутоа, тука постои голема опасност од друг аспект. Значи, ова што го кажа предходно е на едно научно ниво. Вие ако сте депресивни у моментот и мислите дека одредена музика што вие секојдневно ја слушате може да ви помогне таа депресија да ја надмине. Меѓутоа, секој пат кога се работи за надминување на одредена депресивност, треба да се пушти инструментална музика. Прво иде таа релаксирачка, за да се стабилизира самиот организам, за да може после стимулирачка музика да се пушта, за да може нека одредена активност да се работи, за да се надмине нешто што е внатре во самиот мозок, нели, и во самиот организам. Е, сега, тоа не можете сами. Вие ако пуштите музика, еве, пример, Тоше, ајде да го спомнеме, него, Тоше Проески, има прекрасни песни, направено, меѓутоа, ако ќе ги анализирате текстовите, се многу тажни. Да. И сега, во подсвесна, ви и да не сакате да ги слушате текстовите, да седите и да со едноставно, лежерно да пуштате музиката, самата хармонија, самата поставеност ритмичка на музиката, како музика зборувам, плюс на додадена со текст
И ако сте депресивни, не може да одите во недепресивни. Во другиот правец, да. Значи, треба да се внимава многу. И затоа, јас во психијатријата не навлегувам, значи, толку многу не сум ја работал пасивната музикотерапија, затоа што ке нас се уште немам можност да најдам соодветен тим. За да можете да работите. Значи, треба некој психијатар заедно со јас како музикотерапев и да ги правиме некои истражување што треба. Так. Макар што и во таа пасивна музикотерапија, значи, кај што се работат психијатрите најмногу во светот, зборувам, на светската пракса, е тука има и активна музикотерапија. Значи, да. кога ќе се надмине она, кога ќе се создаде таа комуникација, так. Таа втора личност, тој ГИМ метод, што е за создавање на една водечки лик, така. Да биде... Дали е тоа истото она што го нарекувате во музикотерапијата, водење на фантазијата? Па тоа е тоа. Да. Тоа е, да. Тоа е, не е тоа фантазија, него му се дава можност на ликот да се истак. Да се проектира, да се проектира, се најде себе си, да дојде до една... заедно со психијатро да дојде до еден момент каде што он ќе почнува да зборува. Так. За она што го има како проблем. Меѓутоа јас ви кажав, јас тоа него третирам повеќе затоа што немам тим. Меѓутоа јас повеќе работам на активната музикотерапија, каде што самите коментенти или пациенти, не се пациенти, ми е тешко да го кажам тоа, коментенти се или личности активно учествуваат, активно правиме музиката и активно делуваме врз одреден проблем. Значи, си има протокол на работа, тој протокол мора за секоја личност е посебно, значи, нема шема за сите е вака, него за секоја личност си има анализа и протоколот си тече. И повеќе работам со деца, нели? Со детска возраст и така да тоа ми е многу поистражено поле и попознато. И макар што и тука има психолог, тим имам, дефектолог, педагог, нели, и лекар, каде што претходно ги анализираат децата со кои треба да се работи сеансата, и јас само како музикотерапевт ја работам онаа работа кај што треба да се реши проблематиката. Сакам тука да ве прашам за кои категории, значи, се овие деца на кои што им е потребен ваков тип на музикотерапија. Во смисла, дали се тоа пречки во говорот, нели? Сите категории. Аутистични деца, исто така. Значи, кога зборуваме... Или едноставно интровертни... Thank you.
категоризација mm-hmm. за деца, велат деца со посебни потреби. Mm-hmm. А во деца со посебни потреби спаѓа деца со пречки во развојот, дал се тоа било кој вид. Интелектуални, да. Дал се физички, дал се так. Било каков вид на пречки, mm-hmm. ама но тука спаѓаат и деца со оние деца талентирани, што се mm-hmm. надарените деца. Значи тие имаат некои свои потреби. Е сега кога зборуваме, овие зборуваме за деца со соодветни пречки што ги кажувате во развојот, mm-hmm. што ги напомнавте вие. Меѓутоа имаме деца со социјални проблеми. Имаме деца каде што има деца со без родители. Mm-hmm. Што се здрави. Так. Физички, нели, психички здрави се. Да. Потоа деца без еден родител, деца од родители наркомани, од родители алкохоличари, значи так. Има тоа е едноставно категорија, празни, да, на празнина многу, која многу, што има, да. Најпродуктивно може да се исполни преку музиката на некој начин. Да, и во зависност од кој проблем како да. Треба се реши, се дава музика соодветна. Значи изборот на музика се прави во зависност од третманот, од зависност од личноста со која се работи. Так. Секој пат еве, ќе ви помогнам во едно прашање. Секој пат ме прашуваат која е најдобрата музика за во моментот за да се користи. Јас само ќе ви кажам дека најпрво се препорачува семејната музика. Она што дома ја слушаат да. Со семејството. Да. Доколку таа музика не допринесува за подобрување и решавање на проблемот што треба музикотерапевтот да го подобри или да го реши, едноставно, тогаш музикотерапевтот си дава своја музика која е најчесто од сериозната. Mm-hmm. Зашто сериозната? Заради тоа што таму е најкомплексно поставена таа музика и во ритам, и во форма, и во хармонија, и во мелодија, и така да тука може да се најде се она што му е потреба на еден музикотерапевт, за да може преку тој вид, тој стил на музика, да се жанр на музика, так. Да кажеме, да се допринесе во подобрувањето на една духовна так. И психичка состојба на тој што се врши третманот. Нели? Да. Така да, па после се употребува джез музика, па new wave, па... Mm-hmm. па разноразни, поп, народна, зависи. Mm-hmm. Меѓутоа, таа народна и поп повеќе спаѓа во на семејната музика, зашто најчесто тоа так. Се слуша, средината од кај што живе, средината кај што учат децата, се од тоа се прави едно испитување и после од тамо се избира што е нај... Адекватно. Адекватно да. За третманот, тоа му се пушта од почеток. Меѓутоа, тоа не значи дека постојано со таа музика се mm-hmm. прават третманите. Mm-hmm. Кога... Размислувам за музиката, ми паѓа на памет и морам да ве прашам оно што, нели, од многу провиненци доаѓа како една асоциација или дефиниција за убавата музика, дека знае да исцели или исцелителска моќ на музиката. Предпоставувам дека е тоа едно од главните предпоставки кога говориме и за терапијата, меѓутоа од друга страна исто така спомнавте дека и од историјата и уште почнувајќи од Платон и наваму е познато како такво. Во кој смисол е исцелителска музиката? Што таа предизвикува? Нали, раѓа ли некакви емоции кои што може би ги потиснуваат тие негативните или делува регенерирачки во организмот? Thank you.
Значи, секоја музика за музикотерапевски третман и сеанса е добра. Само што, ви кажа, преходно треба музикотерапевтот, тој мора да е професионален музичар, што на некој начин повеќе може да разбере оно што треба за, за една сеанса и за токму тоа допирање до, до, до духот, до внатрешност, но до самата личност, до неговиот мозок. Да. Со, со таква музика каде што ќе има ефект после оно што се третира, нели? Така. Значи, на, на времето што правеле специјална музика, се компонирало специјална музика. Тоа што сега велеме и програмска и така натаму, за одредена болест. Меѓутоа, тогаш на времето правеле за епилепсијата. Платон мислеле дека со соодветни композиции, со соодветни музички форми, со соодветна музика може да се подобри, односно да се излечи некој од епилепсија. Меѓутоа, сето тоа делува врз самиот мозок и врз сама дух на, на човекот. Значи, сосема нешто поинаку. Не може да се речи дека токму таа музика и некого ќе го излечи. Да, ме разбирате. Тоа е малку, малку комплексно. Меѓутоа, јас ќе ви кажам, како што има добра музика, може музиката да се употреби за добри цели, може музиката исто така со музикотерапевски сеанси да се употреби во лоши цели. Еве да се вратиме на времето од Втората светска војна. Хитлер ја употребувал на музиката на Вагнер за мотивација, значи пак за она мотивација што цело време зборуваме на, на неговата војска. Во сите оние предходни тешки напади што требале офанзиви да ги извршат. Мислам, тоа е познато, затоа што Вагнер бил познат како германски националист. И, и неговите дела, неговиот начин на компонирање му одговарал на тогашниот војсководец, нели? За да со маса луѓе командува на поинаков начин. Так. Исто како на времето, додека се да градела... Да ги диктира емоциите. Ги диктира емоциите. Да. Додека на времето, Тебак, додека се градела, познато е дека имало 200 убави девојки на лира што свирале, токму за релаксација, за еден вид стимулација на градителите, иако тие работеле под многу тешки услови. Значи, од една страна се користи музиката, како музика зборувам за добри цели, а може да се користи и за лоши цели. Така. И затоа треба да се, да. повнимателно. Повнимател. Ако велиме музиката е за релаксација, нели? Па да, и таа така треба да се третира и да се користи. Од друга страна, јас популярно вака ви настапувам со некои мои забележувања, меѓутоа точно затоа да ги објасните на свој начин. Велат празнувањата се викаат празнувања или празници зашто во тие моменти нели душата се празни од негативните душата, телото, како сакате наречите го, нели личноста од негативните емоции, а празнувањата сепак се секогаш поврзани празниците со некаков вид на музика, значи било дали станува збор за некаква прослава каде што задолжително би требало да има музика, инаку не би била прослава и не би било празник и празнење. Музиката во, во сите тие случаи на празнувања, значи, точно допринесува, ете така, за прочистување на личноста од негативните нешта. И тогаш од утредента, нели велат, можете како нов да, да, да го започнете новиот пак циклус до, до следните празнувања. Thank you.
Тоа е интересно. Сега, можам да се сложам со тоа. Од друга страна, што ќе биде, нели, забава е, празник е, релаксација е. Треба да си ги пуштиме емоциите да излезат од нас. Било какви да се дал, ќе ве натера да плачете, или па некој пат и од радост се плача, или не само од тага. Да. Меѓутоа што правиме, што некој своите емоции не ке можат у таков момент од одредена композиција да ги исконтролираат, па ке се напијат уште една чаша, по уште една чаша, по уште една чаша, и тогаш настанува проблем. Е тоа за сайд ефекти, да. Страничните ефекти. Да, ма, мора да се гледаат сите тие работи, знаете, да. Нус појави, што е вака народно да ги кажем. Да. Тогаш другиот ден нема да бидеме. Регенерирани. Како што рековте, отпуштени со емоции кои, ете, така ќе ве водат уште еден известен период, затоа што може умеѓу време некој тако што има негативни емоции, значи од позитивни отишле во негативни емоции, ќе ви го расипе може еден период и една прослава. Така да, пак ќе се сведеме на оне. Музиката треба внимателно со неја. Кога се зборува за вакви сеанси, кога се зборува за ова вака за забава, тоа е нормално дека делува, како што делува позитивно, сите сме расположени, затоа и играме, и пееме на забави, и се веселиме, и така на тоа. Така. Кажете ми, колку е во Македонија ова научна гранка? Позната. Негувана, да речем. Така. Позната, колку е поддржана, колку е популарна? Вака сега ќе ви кажам, првиот е музикотерапевт во Македонија, мојот професор, доктор и композитор Кирил Македонски. Он уште додека јас бев студент, ајде од студентите одбрал некој човек што знае и уме ем со децата да работи, ем и јас сум композитор, нели, создавам музика и така натаму, видал некој вибрации, да кажам, меѓусемни, и ме зема како негов помошник, негов асистент во неговата работа. Можам да кажам дека не само во Македонија, он беше на едно југословенско ниво познат музикотерапевт. И на петиот конгрес на Светската федерација за музикотерапија, он стани почесен доктор за музикотерапија и така натаму. Штета што подоцна за една година почина и не можеше да ја развие во Македонија музикотерапијата. После еден известен период, вакуум период, јас морам да си ја продолжам љубовта што ми беше садена на некој начин и го формирав Сдруженијето Центарот за детско-уметничко изразување и музикотерапија Ѓунѓовле во Скопје 2001 година, каде што 2002 влеговме во Светската федерација за музикотерапија, единствен на Балканот. Значи, и кој што најпрофесионално и нај научно ја третиравме музикотерапијата. И така останува до ден денес. Како е прифатена кена? Се уште е непознаница. Јас се лично благодарам еве вака нас и на вас и на сите други телевизии што ќе ме покана, што ќе може барем малку од малку нешто да разговарам, иако е пак тоа ќе речам некоја далеку од она права наука, меѓутоа колку толку на луѓето да им биде нешто од нешто појасно. На универзитетот каде што сум ЕСРА, ЕФТА, на факултетот за применета музика во предметот програмска музика каде што и предавам, се предава и музикотерапијата. Тоа е нешто ново. Да. Верувам дека ќе дојде кога треба музикотерапијата да се предава на едно повисоко ниво, универзитетско ниво. Зашто? Затоа што не само на музичките факултетите за музичка уметност, туку и на наставничките факултети. Затоа што ќе излагаат професори, кадар на професори што работат во училишта, во средни училишта, нели? Каде што се таму најповеќето што ги велиме деца со одредена посебна потреба што има. И ако самиот наставник како педагог не успее да ги препознае, едноставно делува на нив преку овој начин, ова форма, ова наука, мислам, овие форми на музикотерапијата и методи, тогаш
нема да се успее да се решат многу проблеми ке децата што се јавуваат од најмала возраст. Зошто го велам тоа? Ке се јави одреден проблем, некој дете повхиперактивно, некој дете аутистично, па затворено или не знам што, па другите деца прават одредени проблеми врз основа на овие деца што ги гледаат. И веднаш наставник не е подготвен за посебна интервенција во таков момент, ги праќа ке психологот и педагогот, што е најголемата грешка. Тога се јавува уште една фрустрација ке личноста на малото дете. Така. Значи, кога ке му речете сега, ке идеш ке психологот. Или ке одете ке педагогот. Затоа мислам дека многу е потребно. Конечно, нашите универзитети да сватат дека оне што е работено и што се работи во светот 70-тина години, наназад и 100 години, па, треба и ние малце да ги отвориме вратите. Так. И за жал, јас се трудам да пробовирам македонската музика исто преку музикотерапијата на повеќе научни собери и конгреси што се одржуваат надвор од Македонија, со тоа да докажам дека нашата земја, нашата Македонија, ништо не е подолу так од сите современи држави. Европа, меѓутоа се надевам дека и ке нас еден ден малко ќе се подотворат повеќе вратите из оваа наука. Так. Дали човек кој што работи музикотерапија по правило треба да биде музичар? Да. Мора да биде музичар. Меѓутоа, секаде, ќе напомнам уште еднаш, во светот има тимови за работа. Меѓутоа, водичот на тимот е музикотерапетот, музичар. Меѓутоа, дополнително едуциран. Да. Меѓутоа, мора да се има во тимот и лекар, мора да се има и психолог, за психијатар, реков, ако се оди во таа, во тие води други. Мора да има и педагог. Као педагог, специјален педагог, оно што велиме за дефектолозите и така, каде што тој тим ќе прави оној матичен картон, она слика за секој поединец на кај кого се третира, кој се третира со музикотерапија. Меѓутоа, водичот, одреденоста на сеансите, како ќе изгледаат, тоа мора да биде музичар, зашто тој ја знае формата на музиката, нели најмногу, повеќе и од лекарот, повеќе и од психологот и од педагогот, и он мора да знае по кои методи ќе продолжи да работи за да одредена проблематика биде решена. Затоа... Да. Мора да. Необходно е ова што велите дека треба да има прво музичка едуцираност и наобраза, за да може понатаму, нели, со... Во соработка со други. Так. Бидејќи рековме за вас дека вие сте првенствено, нели, музичар и композитор. Јас не можам да не спомнам или да не ве прашам на крајот нешто поврзано со таа тема. Оно што сигурни гледачите не го знаат, а јас не го знаев, како информација дека вие сте аранжер на една песна македонска која што беше прогласена за песна на деценијата. Јас се надевам дека и во наредните генерации, нели, исто така ќе ја прогласуваат, затоа што едноставно во моментот кога се појави, дали е тоа музикотерапија или не знам што направивте со таа песна, меѓутоа сите ја прифатија како своја, сите има посебни емоции за таа песна, особено во период во кој се појави. Значи, станува збор за Бисер Балкански, една антологиска, би ја рекла. Така, сега јас ќе ви кажам еден интересен момент што не сме зборувал нигде, зашто не ме прашале. Меѓутоа, вие сега кога започнавте оваа тема, да ви откријам. Бисер Балкански, жалам што само јас сум еден од живите. Так. А од солисти до другите автори се починати. Меѓутоа, кога ја правевме таа песна заедно со останатите автори, нели, авторот на текстот Јован Павловски, Хилми Билбе, автор на музиката, само ги замолив да ми дадат една слобода. Тоа беше едно време, 90-та година, кога токму беа почетоците на формирањето на нашата нова држава. Нели? Yeah. И требаше да се внимава многу, имаше порака во таа песна. И требаше да се внимава многу на кој начин ќе се прошири ке народ, како ќе се стави. Дал
каде има изразит национализам ке се јави, или само да го разбудиме оно националното чувство во секој човек што го има, нели, и да го поставиме на едно такво ниво каде што ќе биде како химна. Затоа што ако отидеме во оние води, како што претходно напомнав, значи можеше да се употреби и на тој начин, како што правил на времето Хитлер со Вагнер, да, нели, да се отиде во едни поинакви води, каде што може ке се јаве одредени проблеми во таа тогашна конфигурација на терен, да кажам, так, политички и така натаму. Многу размислувавме и многу мислем за тоа. И ефектот го постигнавме. Се разбуди она македонското чувство, не се отиде во национализам, нели, во драстични појави. И јас сум пресрекен заради тоа, затоа што прв пат тогаш се споја темперирани инструменти со нетемперен, кавалот се употреби, камбаните се употребија, еден совршен аранжман, да, и да, така да, јас лично со еден мој комшија поп, што беше отец во Свети Димитрија, морав да разговарам со него колку пати дори камбаната треба да се чукне. Знаете, на времето знаци за комуникација, што кажавме, она музиката е во селата каде што немало радио, немало весници, било црквата, во зависност од тоа колку удари на камбаната ќе има, дал има некоја прослава или некој починал и така натаму. И да не испадне се, а ние пееме и Македонио, да, и на крај ја погребуваме. Мислам, со одредени звуци, одредени сегменти музички, што се елементи што се става во оркестрација. Тоа беше интересно, со сето срце го работев и јас. Мислам, тука цела среќа ми овозможија колегите автори да нема проблем околу прифаќањето на некој нови идеи, да речем, во тоа време, и испадна песната како што испадна. Меѓутоа, тука имаше уште една, после една година, уште една песна од Славка Младеновска, Горда Македонка, што се изведе на ГЦФС, каде што таму се бараше еден помодерен ритм, заради се влеговме, кај што влеговме, нели? Да, создававме можеме да можеме малце да се модернизираме и така натаму. Да. По тоа време, некако, што знам, јас да ви кажам, аз се спомнуваше за некоја патриотска песна во со патриотски дух, мислам, да, патриотска тематика, веднаш аранжманите или песни, композиција со текст ми ја даваа мене. Така да се внимава, јас лично поучен од ова наука, од ова се што може да се случува, како ефект, нус појава некоја, многу внимавам да ви кажам, и ми е драго што излезе така. Јас сум пресрекен, еве ви кажувам до ден денес, што ете таа песна Бисер Балкански остана химна и ке остане. Верувајте дека и ке се пее, така, и понатаму, и сакам да се пее, така, нормално, кој секој македонец. Да. Иако имате, знаете, секаде има замерките, во текстот можело да биде една порака, друга порака, трета порака се давала, меѓутоа, јас кој ке стално велам, комплетот, да, комплетот цел на композицијата го постигна она што во тоа време го барав. Така е. Не знам дали друг пат сте добила јавна благодарност на таа тема, меѓутоа е прилика вечерва јас да ви упетам јавна благодарност, затоа што едноставно некои подвизи, некои проекти кои што иако велите уште од 90-тата или јас не знам точно одамна се направени, меѓутоа остануваат да бидат трајни вредности, да, би рекла. Бисер Балкански е една од тие трајни вредности. За жал не можеме јавно на другите да им се заблагодариме, да, на оваков начин, меѓутоа вас можеме да ви се заблагодариме, и јас ви сакала да примите јавната благодарност, зашто ние македонците не знаеме да упатиме јавна благодарност до живи луѓе. Тоа најчесто се случува, не само, да, начинот на живење ни е таков, па некако так и се навикнавме. Благодарам. Ви благодарам и за гостувањето во Македонија. Ви благодарам за разговорот со кој што не упативте во сите сегменти на музикотерапијата. Се надевам дека и таму ќе има
Дуправа напредок во, во таа дисциплина и во таа област, затоа што сепак е благородно да помогнете никому со музика. Нели, ако веќе станува збор за алтернативи, начини или можности и методи да се помогне на некого. Јас само на крајот сакам да кажам, единствена желба ми е да извадам кадар како професор, кој ова работа, овој долгорочен труд на почитуваниот Кирил Македонски и ова што јас го работам да го продолжам. Да дојдат до некои нови сознанија и науката и музикотерапијата да ја шират и понатаму во Македонија како кадар, значи наш кадар македонски овде изваде. Се надевам, јас сум упорен и ќе бидам до крај упорен, затоа што ние сме музикална нација, како едно, паметни сме, има деца многу паметни, да, кои знаат што е наука, да распознаат наука од квази наука и едноставно да промовираат Македонија на сите места каде што може. Благодарам што вам почитувани, ви благодариме за вниманието. До наредниот Македониум, се најдобро.